Еве ме пак на Солунскиот фронт. Оваа гранична линија која ја дели Македонија е судбинска за мојот народ. Линија која ја подцртува бесмисленоста на вековните војни, поделби и сите тие изгубени животи во име на некои туѓи светски интереси. Овој регион е населен од предантичко време со докази за првите леарници на железо од пред 1200 години. Во овој крај е најголемиот антички македонски град и домена и градовите Гординија и Исарот. Се верува дека гевгелискиот диалект е најблизок до античкиот македонски јазик. Гевгелија се наоѓа на самата граница со Грција, на 50 метри надморска височина во подножјето на Кожув планина. Делницата Гевгелија-Кожув е единствен пример во светот каде на кратко растојание од 37 километри имате комплетна ботаничка градина со сите растителни варијатети. Медитерански растенија во Гевгелија, зимзелени шуми на врвот, а на патот кон смрдлива вода покрај Конјска река, ќе го забележите ендемичниот вид растение гол човек. Единствено зимзелено дрво, кое што два пати годишно ја менува својата црвенкаста и лушкаста кора. Ова дрво се вика гол човек. За да не настине, ќе го покриеме. На патот кон ски центарот, поминуваме низ местото наречено Смрдлива вода. Се наоѓа на надморска височина од 850 метри, а познато е по минералната вода и незината лековитост за стомачни болести и заболување на бубрезите. Во античко време, Олимп била планина на боговите, а Кожув планина на джиновите. Затоа и ден денес, еден од врвовите на Кожув се вика Дзена. Името Кожув потекнува од кожувче од јагнешка кожа, што го носат овчарите за заштита. Затоа, ова е место каде што можете да се засолните и да го најдете својот мир. Поради граѓанската војна во Грција, планинските села се раселени, а долж границата со Грција, која оди по врвовите на Кожув, било забрането движење. Затоа дури сега го откриваме планинскиот масив Кожув Ниџе. За среќа, Кожув ја зачува својата природа како последна еколошка оаза во Европа. Ова е центарот на географска Македонија. Она позади е Лерин, таму е Ниџе, а она онде е Пелистер. Ски центарот Кожув е супер модерен центар за зимски спортови кој нуди фантастични услови за скијање и сноуборд. Местово е вистинска редкост. Долги патеки, беспрекорно подготвени, супер модерна опрема за превоз и безбедно скијање, додека во лице ви дува мирисен ветер од Егејското море. Скијање на Кожув е сега ќе видите како тоа изгледа. Без разлика дали ќе дојдете на скијање или планински велосипедизам, планинарење, јавање коњи, лов на пастрмка, спортски подготовки или набљудување на птици, на Кожув ќе се чувствувате полни со сила како джинови. Тоа е поради нечепнатите букови и елови шуми. Ако не сте знаеле, буковата шума го испушта најдобриот кислород за човекот, бидејќи помеѓу другото содржи и антибиотски својства. Еловата шума пак произведува кислород богат со етерични масла кои на вас делуваат смирувачки. Од врвот Момина Чука можете да најдете 33 извора на чудотворна планинска вода. Ова е патот, или по гевгелиски патот на 33-те извори. Се верува дека ако во исти ден се напиеш вода од сите нив, најмалку еден ден повеќе ќе живееш во живот. Бога ми, јас убаво си се изнапиш, а ви препрачувам да дојдете и вие. Арбатарби, Гевгелиско, цела Турска гавази. А доколку го посетите Кожув во периодот јули-септември, имате ексклузивна можност да дегустирате бројни локални специалитети. Елаваке, понаваке, да ти кажам два три лафа, остана ја два патрона, прв за тебе, втор за мене.
ostana ja dva patrona, par za tebe, vtor za mene. Je, tatkovino mori. Ajde, zarno zubovo. Da žive Makedonija. Ova moja čudesna zemlja.